Овој блок од отвореното студио 1 ќе го посветиме на една тема за почетокот, кратко, меѓутоа ќе се осврнеме на она што е актуелно. Се ближат празници, се ближи новата година. Колешката Ива Трајковска направи еден добар прилог со сумирани ставови на граѓаните околу потрошувачката кошничка. Нешто што сите не тангира. Главното прашање како граѓаните ќе ги поминат предстојните празници и дали нивната потрошувачка кошница се зголемила или можеби се намалила. Секако ќе ги слушнеме и ставовите на дел од пазарџиите кои што зборуваат во однос на цените по повод предстојните празници. Дали се зголемени или се намалени. Ги гледаме сите информации и детали од прилогот на колешката Ива Трајковска, па се враќаме пак назад во студиото со еден интересен разговор и интересен гостин. Останете со нас. Дали потрошувачката кошница годинава ќе може да ги издржи трошоците на граѓаните пред новогодишните и божикните празници? Иако овој период од годината вообичаено граѓаните го поминуваат со богата трпеза, сепак велат дека новата 2019 ќе ја дочекаат поскромно. Некои од нив пред камерата на еден ТВ се пожалија дека цените на производите, особено во овој период кој ни предстои, како и минатите години, и оваа значително се зголемени. Велат годинава пазарат помалку и трошат пари само за најнеопходното. За некој пак цените се пристапни. Дали сметате дека цените на пазарите се повисоки од во споредба со минатите години? Не се повисоки, значи поевтини цени се. Значи исто, како другата година што била и сега се исти. За поевтини не би кажала. Едино малце јаболките се поевтини, спрема мене, спрема моето разгледување, меѓутоа другите цени се покачени, нормално. Дали вие го чувствувате тоа, дали ве удира по џебот? Па секому ќе го удри по џебот, што купува. Што е поскапо? Па што е? Месото е најскапо. Дали ќе го вклучите месото во вашата новогодишна трпеза? Па ќе го вклучам, меѓутоа ќе видиме со колкава количина. Скромно. Право ти кажам, секој ден што е, така и вечерта ќе биде. Скромно. Тезгаџиите и продавачите рекоа дека цените не се превисоки, односно остануваат исти како што биле и претходниот период. За разлика од претходните години, велат оваа ја одбележуваат со многу помал број потрошувачи, а тоа се должи на намалената куповна моќ на потрошувачите. Истакнуваа дека оваа година може да се забележи драстичен пат на цената на јаболкото во споредба со претходните години. Како се движат цените оваа година пред новогодишните празници? Па најнормално, најнормално, не се покачени, еве ги цените, таа е моја. Тука продавам цените, маруло ги продавам, тие 3 за 50, 15 години, толку се движи маруло. Дали ги покачувате цените? Не, никогаш. Нема врска, не се покачуваат цените. Секоја година исти цени. Исти цени, па може и поевтини. На моите производи моментално јас не ги качив цените, пошто сега знам дека народот му не машти, да ви кажам, треба маца да се прилагодиме и да бидеме и ние задоволни и купувачите да бидат, моите муштери што се ги знам и други што доаѓаат, така да приступачни цени имам. Покрај трошоците за подароци за најблиските, најголем дел од нив велат дека за прослава пари не им остануваат. Велат новогодишната моќ ќе поминат во кругот на семејството. Екипата на Еден ТВ денеска го посети пазарот во Ѓорча. Ги прашавме пазарџиите и тезгаџиите за тоа дали цените се зголемиле во споредба со минатата година или пак се намалиле. Нивниот одговор беше дека цените остануваат исти, а дека бројот на трошоците станува се помал. Тоа беше реакцијата на граѓаните за предстојните празници, а како што најавивме, разговараме на нова тема, тоа се Твитер наградите. Наш гостин е еден од организаторите на Твитер наградите, Јован Димитров. Здраво и добре дојде во студио 1. Здраво и благодарам за поканата. Добре дојде, Јован. Јас нема да кажам само организатор на Твитер наградите, туку би рекол еден мултимедијалец, еден мултифункционален човек. Ти благодарам за најавите и за тие зборови. Да, јас сум сега еден од организаторите. Оваа година се повлеков поназад малце во позадина на организација на софтвер. Да, софтвер, не имаме други во организација за тоа.
Меѓутоа, како што почнаа, така и треба и да продолжат, секогаш биле од заедницата за заедницата наградите и треба да се вклучуваат се повеќе луѓе. Значи не беше идејата да се направи некој јас го правам или тој го прави, едноставно нови луѓе да се вклучуваат цело време, да се вклучуваат во организацијата, зашто на крајот на краиштата тоа е за твитерџиите, не е за некој да биде мангуп или организатор или било како. Јован, вчера беа најновото доделување на 22-ри, така да завчера во саботата. Добро, завчера се извинувам, значи како пројде за вчерашното доделување? Само ако можам да влезам во ова прашање, јас сакам да надополнам дека освен што се случува Твитер наградите, генерално за Твитер двајца луѓе има кои што го направија уште попопуларен Твитер или пак овие Твитер награди. Едниот е Доналд Трамп секако, барем на глобално ниво, а другиот е нашиот политичар, генералот Стојан Ангелов, чие што видео како крши керамиди на Твитер наградите отиде баш вирално насекаде. Па да, се трудиме, ние секоја година има по некој таков настан, да речеме, кој што ги обележува. Интересна работа е дека на секој Твитер награди кога се случуваат, сме обвинувани дали од едниот ешалон, од лево, од десно, вие сте вакви, вие сте онакви. Генерално Твитер заедницата од секогаш била опозицијски, да речеме, настроена и се бори за правата нели на граѓаните во секој момент. И секогаш има еден таков интересен настан кој што ги обележува Твитер наградите. Оваа Стојанче ги освои дефинитивно симпатиите, имаше овации од публика и беше интересен настап. Баш ме радува што радо го прифати тоа и беше одлично интересен настан. Ова е веќе која година поред од одржувањето на Твитер? Значи ова е 7-ма година како се одржуваат Твитер наградите. Твитер наградите почна баш онака, направивме блог агрегатор кој што се вика blogirame.mk, викаше, и беше како некоја симбиоза на сите македонски блогови, бидејќи блог заедницата умре еднаш, па пак ја ревитализиравме, па пак сега повторно некако замре. Идејата беше да се соберат на едно исто место сите блогери, сите луѓе кои што пишуваат блогови. Во тоа на некој начин успеавме, собравме во еден одреден момент 800-900 блогери и сега за да ги анимираме сите тие луѓе за да се наградат и да се промовираат луѓето кои што пишуваат најдобро блогови, ги направивме тие блог награди, а истовремено ја вметнавме на мала врата Твитер заедницата за да направиме некој начин популаризација на блоговите. Сега се што остана од тоа е дека повеќето од блогерите заминаа на другиве социјални мрежи, ретко веќе кој пишува во таа форма, да речеме, како што порано се подразбираше блогот, отидоа на микроплатформата, на Твитер и се што остана од Твитер и блогираме награди, сега се Твитер награди, кај што се наградуваат единствено Твитер за корисниците. Оваа година отидовме натаму да ги наградиме и Инстаграм корисниците, односно твитерџии кои што користат Инстаграм, понатака кои што се појавуваат на телевизиите, па така имавме најинтересни политички емисии, хумористични емисии, најдобри јутјубери, така да се Facebook страници. Гледаме да е на некој начин да дадеме вклучително на целата интернет заедница. Спецификата кај овој начин на избирање е дека ние доколку сакаме сега да видиме, знаете, често пати трпиме за тоа критика, зашто како не е тој најдобар твит или не е тој најдобар твитерџи и така натаму, доколку се работи за чиста статистика, ние го имаме time.mk. Да, како се прави селекцијата? Да, time.mk можеш да видиш точно и колку ретвита има, на колку луѓе го виделе, колку луѓе го лајкнале или го февнале, и тоа е чиста математика. Меѓутоа, овдека ние избравме еден друг начин, каде што се обидуваме на некој начин демократизација и апла на самите корисници да го најдат тој кој е најдобар, што си носи некој мани, некои добри страни. При ова не номинира некој одреден човек, туку самата Твитер заедница се отворени номинациите, ние ги задаваме категориите каде што самите корисници си номинираат своји корисници. Ама се менуваат категориите, така? Понекогаш да, имаме, секогаш имаме ново. Генерално костурот се тие некои десетина каде што се останати, да речеме, најдухови твитерџија, најдобар твит на годината, такви некои генерално што се останати, а другите знаат и да бидат модификувани.
кога ќе завршат номинациите, понатаму се оди на гласање, нели што имаат најмногу номинации тие юзери, корисници и твитови одат во гласањето и потоа се отвара гласањето. Имаме околу 1000-1200 гласови секогаш, што е една анкета просечна во Македонија, може да кажеме дека сме релевантни. И така, на крајот сето тоа триумфира во еден настан во кој што се собираат накај 300 до 400 луѓе. Оваа година беше во Кино Милениум. Им благодарам нели на МКЦ што секогаш излегуваат во пресрет и ни го стопуваат тој простор. Претходно има случувано во Кино Фросина, во МКЦ, во Кино Култура еднаш беше, така да менуваме локации. Оваа година беше огромна салата, Кино Милениум е баш онака голема и сите беа баш седнати. Обично сме научени да сме дел од луѓето станати и така интересен настан. Едно време ќе треба да го закупите Борис Трајковски за ова. Како ви тргнало? Дај Боже. Дај Боже. Во секој случај. Бидејќи ги спомна повеќето социјални мрежи на кои што ете им се доделуваат барем некакви признанија, јас знам дека навлезен си во социјалните мрежи, не само Твитер, туку сите тие платформи каде што човек може да го каже своето мислење, да не дојде до она слика или забуна дека за твитерџија е човек кој што седи зад компјутери, само нешто пишува, се што му пречи што се случува. Колку социјалните мрежи или еве пак ако сакаш фокусирај се на Твитер, го гледаш како критичар кој што ги менува реално состојбите? Да, и јас само на ова прашање началовски ќе се надоврзам бидејќи во една прилика ќе знаеш да кажеш дека твитерџиите се корективот. Да, корективот на општеството. Видете, Твитер веќе не е само одредена заедница, да речеме, на IT, тек, маркетинг, guys или girls, кои што користат социјални мрежи. Сега веќе е пошто бум и може да се најдат секакви профили на луѓе. Ние често сега, јас лично, например, јас како корисник, гледам да ги запратувам, имам follow back policy, ако некој ме прати, јас го пратам назад. Повеќето од луѓето не сакаат да пратат, нели, малце има сега и егоисти кои што јас пратам само што знам Доналд Трамп и така натаму. Има тука и луѓе што се само за внимание, има тука луѓе што и добро заработуваат, и работат и невладини проекти, вакви проекти, секакви проекти, има тука луѓе и политичари што си туркаат нивната политичка агенда. Има од сите профили, веќе не може ни да кажеме дека и јас барем како корисник се трудам со сите да бидам окей и Твитер наградите се еден начин да бидат презентација на што е сега моментално Твитерот и како е Твитерот. Да речам дека само се коректив, не се веќе само коректив, него многу повеќе. Веќе некои корисници на Твитер сами по себе ги надмина и Твитер, па и на Твитер корисници, бројот на корисници сами за себе стана медиуми. Да не ги именувам, не знам, и на многу фина е да речеме медиум сам за себе. Имаме на Инстаграм корисници, не знам, Моника Потер има, доби награда, исто е голем број на фоловери и така натаму. Така да не може да се каже денеска дека некој само твитерџија или пак само одредена социјална мрежа. Ги има некои кои што се ограничени само на Инстаграм, кои што пишаниот збор не им е баш до толку драг, ама генерално твитерџиите сме застапени и на другиве социјални мрежи, што па и е окей. Сега, за тоа што споменавте, дали сме само коректив, веќе не сме коректив. Јас го гледам дури на таймлайн луѓе во кои што ни пишуваат, леле, тој се појави, а чим тој се појави, веќе не ти доаѓам на Твитер награди, значи веќе има и до толку е веќе заладена. Па еве и од припадниците на бойкотирам, на не знам на кои од двете, нели, од двата ешалона, ама едноставно они си живеат веројатно во нивниот бабл и не дозволуваат да излезеш од балонот и да ги погледнеш другите корисници. Ама тоа е тоа, Твитер едноставно, ако така си го користат, за тоа си го користат, тоа е тоа. Не можеш да им влиеш. Да, значи фактички би можело да се заклучи ако можеби треба да се направи некаква компарација во однос на влијанието од пред неколку години па до сега на она што е пишано на Твитер како став. Многу, значи сега веќе има баш онака војска премногу голем груп збор е тоа. Меѓутоа има веќе луѓе кои што работат од штабовите на политичките партии, кои што си туркаат агенда, кои што дневните вести ги мелат на Твитер, и политичарите се застапени, и така натаму. Интересно сега
еве нека биде и одредена критика ако ја слушате и гледате емисијава, што политичарите што беат во опозиција често знаеа да дојдат на настани на такви работи, сега веќе малку и подзабораваат, можеби имаат многу врски, јас не знам како им доаѓа, ама па другиве опозиционери сега пак ќе дојдат и така се менува како што. Она што е убаво, што цело време ме радува е што Твитер, например, направи некои настани, некои форми на организација кои што ни една друга социјална мрежа не успеа да ги направи. И тоа мора да се стави како факт, да речеме критична маса се дечки кои што направија денеска се активен учесник за политиките на градот и не може да се замисли улица или булевар или било како без да се направи патека за велосипед. Ретвитни оброк се тука, крводарители, значи има некои акции кои што се неизоставен дел и од секојдневието, така да е измешано, ама Твитер како мрежа мислам дека навистина знае да генерира општествено полезни активности. Иван, јас и Јана често имаме да речам идеја овде во ова студио да презентираме дел од ставовите барем на Твитер заедницата како еден вид баш критика кон одредени политики или пак недејствувања. Меѓутоа и како што самиот спомна, веќе доста луѓе твитерџи работат во политичките партии или во разни институции кои што се задолжени само за социјалните мрежи, па неизбежно е оттаму да го има и говорот на омраза. И ние овде често ни се случува да не можеме да го прочитаме твитот, бидејќи или пак треба барем 50% од тој твит да филтрираме за да го пренесеме во јавност. На кој начин може да се филтрира тој говор на омраза на Твитер заедницата или пак баш е тоа поле каде што и да кажеш некоја навреда или да опцуеш на крај крајева не може да се стопира. Профенити филтер, она како се вика за curse words, за пцуење и за така натаму, е да најдеме компјутерџија кој што ќе направи социјална мрежа на македонски јазик, па ќе може да ги филтрираме тие работи. Нема, едноставно Твитер пак е специфичен дека многу од корисниците заради различни причини си го користат па и анонимно. И тоа се има одредени лимитации, си има и убавина. И да бидеш подрзок и да кажеш некои работи што инаку не би ги кажал. И тоа постои тука подвоеност, кажи го тоа под име и презиме да те видам без аватар. Ама ете, таа мрежа нуди така. Јас сум секогаш бил како блогер поранешен и како припадник на интернет заедницата до некаде, дека не сакам цензура, мене ми се допаѓаат такви работи, па и лажната скромност на луѓе, сега да не е секако говор на омраза е за секоја осуда и не никогаш не би го поддржал таквото нешто, ама да, би сакал да има тоа. Употребата на сленгот да е слободна работа. Дефинитивно, да. Полека треба да го привршуваме овој разговор, бидејќи колегите веќе ми сигнализираат. Чаловски, имаш ли прашање? За крај јас имам многу до Јован, меѓутоа ќе искористиме повторно на некоја следна прилика. Еве ќе поставам моето, па доколку сакаш да се надоврзеш, бидејќи пред крај сме да ја заокружиме оваа 2018 година, можеш ли вака по твое да изложиш со какви впечатоци Твитер заедницата би ја заокружила 2018? Јас сум многу среќен дека нова генерација, да го пофалам Виктор кој што ги правеше сега заедно овие Твитер награди, он беше како креативен директор. Ме радува што новите генерации се нафаќаат, што имаме фини и добри генерации кои што го продолжуваат тоа на некој начин твитање. Од Твитер нешто што се случуваше оваа година или твитови, овој ми се бендиса мене што беше добитникот на најдобар твит на годината, беше како одам да го земам детето од школа, заспала, ох на мама пратеник, нешто така. Например, тој баш ме израдуваше победи, а други вака не би ми текнало што можам да издвојам како настани. Мислам, повеќе беа да ги заборавиме. Со оглед на тоа што сакаме да пуштиме во продолжение по овој разговор еден прилог на колешката Атовска, затоа малку издвоивме дел од овој разговор, односно го скративме, меѓутоа заслужува внимание по повод она што е исто така главна тема на денот, 24 декември, пред 6 години од црниот понеделник. Со Јован се враќаме веднаш по прилогот, да.
Со Јован најверојатно ќе треба да го завршиме овој разговор, бидејќи А времето не гази. Да, ми сигнализираат дека затоа ти реков ако сакаш да му поставиш уште едно прашање, па веќе да го пуштаме прилогот. Не, за тоа би оставил простор Јован повторно да се најде во ова студио, бидејќи секогаш има што да се разговара, барем за социјалните мрежи кои што ние само една опфативме, а има многу. Радо ќе ја прифатам вашата покана. Да, и благодариме што благодариме. Благодарам. Така како што најавивме, го гледаме прилогот, со мене и со колегата Чаловски почитувани се гледате повторно во среда. Пријатно. Им се забранува да вика жискачај со сила. Фашисти! Фашисти! Бараме пратениците да ни дадете образложение зошто сакате да ги отстраните новинарите. Ваква беше атмосферата во законодавниот дом пред 6 години. Ден кој во новинарската историја ќе остане запаметен како црн понеделник. Пратениците жестоко се судрија за буџетот за 2013. Полицијата ги делеше демонстрантите и контрадемонстрантите пред собранието, а медиумските екипи беа насилно изфрлени од собраниската галерија. Тогашниот председател Трајко Велјановски го нареди отстранувањето на новинарите со изговор дека се обидувал да ги заштити од хаосот кој настанал во салата, иако медиумските екипи се безбедни во галеријата која е физички одвоена од салата за пратениците. Тогашните опозицијски пратеници им се заблагодарија на новинарите кои останаа да пишуваат историја. И вие ги плаќате нив, и вие ќе го враќате долгот. Ви благодарам што бевте денес похрабри од сите граѓани и похрабри од говорот. Како под палката на тогашниот министер за финансии Зоран Ставревски и првата полицајка Гордана Јанкуловска беа брутално изфрлени и пратениците, буџетот за 2013 беше донесен во отсуство на опозиција. Новинарите се обратија до Уставниот суд кој скандалозно го одби барањето со оценка дека намерата не била да се спречат новинарите во вршење на својата дејност. Гласот на јавноста ја доби правдата во судот во Страсбур. Во февруари 2017 Судот за човекови права пресуди во корист на медиумските екипи и потврди дека бил прекршен членот 10 од Европската конвенција за човекови права кој се однесува на слободата на изразување. Денеска дел од пратениците и медиумските представници се потсетија на насилните настани од 24 декември 2012 и побараа никогаш да не се повторат. Наместо храм на демократијата, токму демократијата беше најбрутално погазена, а суспендирани беа и уставот и законите. Зад затворени врати, тесната група околу Никола Груевски го раскрчми буџетот на граѓаните. Настаните во законодавниот дом беа први вакви насилни настани, но не и последни. По преседанот на црниот понеделник на медиумските екипи им се случи и крвавиот четврток.